Денеска ви ја претставуваме акумулаторската глодарка за жлебови на Макита. Ротациона алатка за сечење со голема брзина. Најчесто се користи за сечење жлебови, изработка на украсни дрвени рабови или правење отвори на некои површини. Овој алат треба да биде составен дел од секоја столарска работилница, но и сите оние кои професионално или за сопствени потреби изработуваат различен мебел од дрво. Од техничките карактеристики издвојуваме антирестарт функција која спречува случајно стартување, дури и ако акумулаторот е вметнат, а прекинувачот е вклучен. Електронски ограничувач на струја за заштита од преоптоварување, со светилка за предупредување. Компактна и лесна конструкција. Овозможува одлична контрола и маневрирање на машината. Вртлива млазница за прашина за лесно поврзување со одвртувач за прашина. Длабочината на сечење може да се постави во шест степени. Аголно прилагодлив потпирач со сопирање на 0, 45 и 90 степени. Ако ова е алатот кој ви е потребен, јавете се во Лотус и нарачете го по промотивна цена од 14.999 денари без батерија и полнач. Сите дополнителни информации побарајте ги на 078 408 207.